Лани во земјава се регистрирани 41 лице новозаболени од ХИВ-СИДА. Минатата година имало и три смртни случаи како последица на оваа болест. Бројот вртоглаво расте, најмногу кај популацијата од 20 до 39 години, која чини 74 одсто од новодијагностицираните случаи. Возраста на новите случаи во земјата се движи и до 51 година, а 82 одсто до 39 години, од кои по 17 случаи на возраст од 20 до 29 и од 30 до 39 години. На возраст од 40 до 49 години биле шест случаи и еден во возрасната група од 50 до 59 години. Алармантниот раст од 88 одсто кај бројот на новозаболени со ХИВ вирусот во Македонија покажа најновиот извештај на Агенцијата за борба против СИДА при Обединетите нации за периодот од 2010 до 2018 година, според која Македонија е меѓу топ 10 земји во светот според бројот на новозаразени во просечниот период. Иако домашните институции смируваат и велат дека земјава е со најниска ставка на ХИВ заразени во светот, сепак податоците со кои располага Институтот за јавно здравје покажуваат дека во Македонија од 87 до сега се регистрирани околу 400 случаи на ХИВ, а интересно е што само во текот на минатата година се регистрирани дури 41 нов случај на ХИВ. Паушални пресметки со кои 40 новозаболени во тек на една година донекаде и се совпаѓаат со извештајот на агенцијата. Кумулативно, според начинот на трансмисија, најголем број од случаите, поточно 53 одсто, се кај мажи што имале секс со маж. Хетеросексуалниот начин на пренос е регистриран во 38 одсто од случаевите, додека пак лицата што инјектираат дроги учествуваат со 2,5 одсто, а по шест случаи се регистрирани кај лица со последниот пред 15 години и пренос од мајка на дете, се наведува во извештајот на Институтот за јавно здравје.